Чија е идејата, кој одлучи нови клупи да има на широк сокак, зошто има нови клупи, кој е набавувачот, фирмата ме интересира и каде се старите клупи, што ќе се случува со нив. За старите клупи веќе започнуваме со репарирање, тоа можам да ви кажам, пошто голем дел од нив беа оштетени со репарирање на клупите и корпите и планираме да се постават согласно збарањата на местните заедници, местните урбаните заедници и остатокот каде што има барања, каде што има потреба, а фирмата ќе ви точно називот са точно не го знам на фирмата, ќе ви кажам точно, ќе ви известиме писмено точна сума колку коштаја клупите и корпите и фирмата ќе ви известиме. И уште едно прашање имам, дали истите се совпаѓаат со амбиенталниот изглед на широк сокак, бидејќи гледаме дека има тотално различна боја и тотално различна структура. Имате одобрение некакво побарано, ви требало, не ви требало? Само замена вршиме на тековните клупи со нови. Да, меѓутоа тие се скроз различни. Или немате таква информација? Добро. Ке ве молам, значи до седница, ако може на писмено, а вие прашања кои ви ги поставите. Прашање до директорот. Во однос на претходно што се спомна за клупите на широк сокак што ги поставивте. Дали директорот е информиран и јавното претпријатие Комуналец дека го прекршија законот за прогласување за Староградско јадро на Битола на културно наследство? Службен весник 169/15, член 9. Во Староградско јадро не смее да се менува постојаната урбана структура на јадрото и незините урбано-морфолошки карактеристики. Дали знаете дека член 11 став сега ќе ви кажем 6, значи 7, во кој шо и 5 велат да се поставуваат подпирачи, антени, репетитори, големи рекламни панова, слична опрема на објектите на отворен простор, спротивно на Законот за заштита на културно подрачје. Член 1 до оформување на уличната мрежа урбаниот комплекс во поглед на дефинирање профилот на сообраќајниците и пристапите, реконструкција на коловозите, оформување на тротоари, поплочувањето, односно со поставување на соодветен партенен покривач. Ова е дел од извадокот на комисијата за урбана опрема која што имавме пред недела дена. Дали сте свесни дека го прекршивте законот? Уште знам на никој објект ние немаме оштетување направено. Поплочувањето за вас не е објект. Благодарам. Дали некој друг бара збор? Повелете, Бојковски. Благодарам. Ако може информација од јавното претпријатие Комуналец, кога последен пат се променати клупи и корпи за отпадоци на широк сокак? Но писмено. Фала.